Стадионот кога се направи? Спортската сала во Скопје кога се сите направи? Заедно, автопатите кога се направи? Заедно, болниците низ Република Македонија кога се направи? Школите кога се направи? Зошто не се гради сега ништо тоа? А само за две години? Затоа што ги само за две години се 2 милиарди дефицитот иде. Кај се сега парите? Колку е буџетот на Република Македонија денеска? 4,3 милиарди. Најголемиот буџет кој што го имал ВМРО ДПМН на располагање не бил поголем од 3 милиарди. Знаете која е разликата од милиони, од милиарда и 400 милиони? Знаете ли која е разликата од милиарда и 400 милиони? Значи Република Македонија апсолутно е неточно. Долгот кој што ВМРО ДПМН го остави беше под 50% од бруто домашниот производ. Сега сме на 65% од бруто домашниот производ. Но во тоа време се градеше. Каде одат милиарди и 400 милиони се? Еве ви набројав милиони. Возови се купија. Противпожарни возила се купија. Противпожарни возила се купија. Се купија автобуси. Се купија авиони за гасење на оган. Па сега не се одржува тоа, господин Ордановски. Тоа што е направено и тоа што е купено, тоа сега не се одржува. А милиарди и 400 милиони троши оваа влада која што вие поддржувате повеќе. Нема да се согласиме околу тоа. Не, не, ворете. Мислам, дозвога. Нема да се согласиме. Не, негативно да не се согласиме. Не, јас мислам дека е предност јас така да не се согласиме. Не, јас мислам дека не мислам. Не, сакам да ви кажам дека ова бојање на катастрофа кој што цело време го правите како опозиција, не е коректно. Ордановски, не е катаклизма ситуација. Во рек Битола секогаш имало резерви на јаглен. Сега од денеска за денеска копаме јаглен. Езерата во Република Македонија. Сте го видели ли Мавровско езеро? Сте го видели ли Глобочица? Сте го видели ли Јопинско езеро? Сте го видели ли Дебарско езеро? Сте го видели сите, да. Зошто во летото се трошеа? Па некој го пиел, предпоставувам, не знам што прави. Добро, може не предвидел енергетска криза. Веројатно во некој направил тешки милиони со продажбата на струја во тој период. А сега ќе плаќаме јас и вие и господијата Галев. Само да завршам дека не е таква ситуација. Експерти од енергетика што секој ден се стажува дека ова катастрофа, се пропаѓа катаклизма, само што не се случило се. Вие сте против ЕУ, а не може да ни ништо да кажеме, ќе дојдат избори, па ќе кажат граѓани. Така, апсолутно, но битно е да ги кажува. Сакам да кажам дел од експертите во енергетиката, велат дека во овој ресор со години не се правеле потребните чекори, веројатно сега сме во оваа ситуација во која што сме. Па тоа сакам да кажам. И секојдневно мораме дури да земаме струја надвор од оној легален пат. Па јас би сакала да се 30 години не се прави. Имате огромна... Господине Игрија Димовски, имате... 30 години не се правени за жал. Имате ветровоцен учество... централа во Воландово, која што кошта 60 милиони евра, која што е направена во Сончева централа ја отворија. Кај отвори? Кажем, колку мегавати со знава? Се прави. Немојте ме мова. Господине Димовски, сте учествувале во власта, не сте компаративно се бројките... Што се чекало да јас не велам дека се направила се... Ама компаративно бројките се неумоливи. Неумоливи. За енергетиката веројатно ќе ни треба и цела емисија, нема да ни стигне. Па ја не би учествувал тоа, ти не сум експерт, ама јас знам што се случува. Ворет, но секој има право да гледа на работите како што смета дека ги разбира. Да. Ордановски, да се вратиме на идната влада, иден мандатар, еве, ако во СДСМ нема друг пријавен кандидат, известно е дека може би еве и Димитар Ковачевски би бил новиот мандатар за составот на владата. Според вас што е она што е потребно да го направи новиот мандатар? Еве сега тој вели дека ќе се прават реформи за борба со корупција, нулта корупција и така натаму. Што очекувате да направи тој нов мандатар? Какви програмски, кадровски резови за да СДСМ го поврати? Претпоставувам дека тоа е целта на оваа операција, на легитимитетот што го изгуби, да кажеме, со изборите. Очекувам да направи се што треба за да добие поголема врба влада, отколку што според локалните избори. Очекувате ли длабоки кадровски резови, дел од министрите што се сега да не влезат во тој нов состав? Не, не очекувам длабоки кадровски резови. Очекувам дека ќе се направат одредени кадровски резови, да, затоа што има и добри министри кои што добро работат, има лоши министри кои што не испорачуваат. Конечно, како да ви кажам, ќе зависи од самиот мандатар и од тоа како тој ја поима работата, бидејќи овој не го спонуваме Ковачевски, ама треба би коректни да причекаме да видиме дали тоа ќе биде. Да, јас се реков евентуално доколку да. Тоа секако нема да биде профилот на мандатар како што бил Заев, што е нормално. Гледам дека таму се оди повеќе на едно технократско решение, ако смеам така да го кажам, и самиот Ковачевски веќе веројатно повеќе тоа. И очекувам дека новиот мандатар, врз основа на се што го дискутираме со господинот Димовски, ќе биде насочен кон една поголема ефикасност во тоа што го работи владата. Тоа значи, меѓу другото, дека мора да направи некакви кадровски реформи, каква смисла би било да дојде само нов премиер, а истата влада да остане.
Тоа ќе зависи од коалицијскиот договор внатре. Ќе видиме како ќе се постави ДУИ кон тоа. Ја не сум баш сигурен дека таму нема ништо да се менува. Имат и тие луѓе кои што веројатно треба и може да се изменети. Тоа е работа која што тие ќе договараат. На крајот од криштата, гајте, во политиката е едноставна работата. Ако не успеат, ќе одиме на предвремени избори. И тие избори ќе бидат тогаш кога владата ќе се распушти, ќе се распадне, ќе го изгуби мнозинството во собранието. Зашто сега околу тоа би правеле некакви... Опозицијата е во еден налет, жестоко притиска, таа има едни катастрофични видувања за се и се што добро, може тоа нешто што опозицијата и треба го прави, но владата во овој момент има уште приличен мандат и треба да видиме дали ќе успее тој мандат да го исполни со испорачување на некаква поинаква политика, која што ќе ги одржи тие 2,5 години на власт. Добро, доколку се случи новата влада, се, да не шпекулираме кој би бил новиот мандатар или премиер, да, прашањето ми е... На два пати го слушам тек на емисијата и моце се несуваме како да не ги дослушуваме работите во кој сегмент во јавниот сегмент на комуникација. Имаме председател на држава, господинот Пендаровски, кој што пред една недела на една национална телевизија излезе и каже ова е завршен процес, се знае наследникот на Заев, се знае кој ќе биде председател на СДСМ и ќе биде премиер на владата на Република Македонија. Дали мислел на господинот Ковачевски или не мислел, не знам, но господинот Пендаровски, кој што би требало да е најинформиран, за кого што е, имаме некаков респект на јавно искажен збор, тој веќе го заврши процесот на трансфер на власта во СДСМ и во владата. Тоа значи да бидеме објективни, ако го прифатиме тврдењето на господинот Пендаровски, дека ние имаме веќе напишано ова наратив на сите глумци кои што треба се појават на сцената, знаеме кој што ќе каже, како ќе каже, тоа ќе дојде. Она што е главна поента. Ние сега ќе имаме влада која што според граѓаните е неуспешна заради резултатите од локалните избори, сега го менува првиот состав, оди со клупата на терен, со резервниот состав. И ние сепак треба да ВМРО ДПМ доколку оваа нова влада испорача резултати кои што ги очекуваат граѓаните. Значи поентата е господинот Ковачевски на пример, е заменик министер за финансии. Јавниот долг кога СДСМ дошол на власт бил 48%, пак да повториме, сега е 64,4%. Трошоците на живот во Македонија се над 6% покачени статистички во овој период. Непродуктивните трансфери се зголемени за 70%. Тие ефекти, тој бил дел од тој систем. Јас не очекувам тука реформа генерално во мајндсетот како се управува државата, ефикасност, реализација на капитални трошоци, да не разговараме. Вие не знам дали знаете дека ни 8% од државниот буџет, кој што ќе биде 4,4 милиарди, не се троши за нешто да се направи. Ни 8%. Се се троши за плати, покачувања, нереализирани, непродуктивни трошоци, возила, намештај. Чи ние ова СДСМ со втора постава нема капацитет политички да направи сериозна реформа и во тој сегмент меѓу другите. И затоа моите очекувања се за европска патека не почнавме да дискутираме, но и тука може да се дискутираме. Сега сме на... Не очекувам дека клупата, резервниот состав на еден тим кој што изгубил утакмица, дека ќе даде подобар резултат од првиот состав кој што веќе е изгубил утакмицата. Тој аспект не е проблемот опозицијата. Дали ќе почека уште 3 месеци, 6 месеци, 9 месеци, воопшто не е дилема. Проблемот е што ќе ни се, колку ќе биде цената на електричната енергија за неколку месеци. Колку тоа ќе имплицира инфлација во продавниците кај што купуваме храна. Каква ќе биде состојбата со здравството? Каква ни е состојбата со образованието? Дали ќе успееме конечно бар 2 километри автопат за Блаце да направи оваа влада кој што 5 години го ветува? Значи 2 километри автопат ветува 5 години за Блаце. Добро, ако е таква ситуацијата како што велите Димовски, зошто проверливо е што го зборам, не почека да помине овој период? И зошто не го направи патот за Блаце дока е 10 години на власт, на пример? Не, добро, тоа е добро. Зошто добро прашање, тоа беше зошто се побрза со иницијативата за ново мнозинство во собранието ако заради тоа што таква беше пораката од граѓаните. Пораката која што има политичка тежина, јас не го спорам овој елемент на почетокот на емисијата кој што господин Тордановски го објаснува процедури. Да, но сепак мнозинството беше тесно и можеше да се очекува власта не најавуваше во исто време изголемување на мнозинството дека политичката порака да се случи во собранието локалните избори тоа што дека се е незадоволна од оваа влада. Заради тоа, не заради друг. Опозицијата дури и тераше концентрирано локална изборна кампања.
владата, владеачките партии, СДСМ, премиерот, Заев, и дадоа призвук на ова, на овие локални избори како референдум за обстојување на владата и неговата политичка траекторија. Од тој аспект, бегањето од таа одговорност ќе овозможи неколку месеци живот на Социјалдемократскиот сојуз, на власт. Но на граѓаните и на државата ќе продуцира дополнителни тешки проблеми. Ние се уште, помина една недела од трагедијата во... Да, ќе зборуваме за трагедијата. Би сакала малку за преговорите со Бугарија. Еве, гледаме деновиве Ордановски, Османи оптимист за решение со Бугарија. Во следните две недели има ли простор за оптимизм? Ја не можам да се ставам во позицијата на Османија за да знам дали има простор за оптимизм, бидејќи тој сепак располага со повеќе податоци од колку што јас ги имам. Јас мислам дека се шансите слаби. Меѓутоа, бидејќи гледаме дека е настанат една мобилизација на фактори кои што не се само бугарски, во политиката, како што знаете, во овој вид на проблеми има фактори кои што се поголеми од самите национални влади и самите национални политики кои што се терат кон соседите. Дали тоа ќе даде, има еден пат по кој што може да се очекува некаков резултат, но тоа ќе оди многу тешко. Но како кога Софија, еве, ги слушнавме, остануваат на нивните позиции од она што беше нивната декларација во собранието донесена уште во 2019 и од која што тие не отстапуваат и покрај тоа што има надешка ова нова влада. Да кажем, проблемите секогаш се решаваат на начин што сите остануваат на своите позиции па накрај се решаваат. Така што не очекувате дека ако некој сака нешто да преговара дека сега ќе излезе со променети позиции. Мислам дека тоа ќе биде тешко. Од ова што го гледам и од распоредот на силите во Софија, бидејќи и таму ќе има една компликувана влада, таа веројатно нема да биде толку бидејќи ќе го нема ВМРО за почеток во составот на владата. Мислите на Каракачанов? На Каракачанов, да се разбира. Меѓутоа, овие се уште неиспитани политичари кои што доаѓаат, тоа се политичари кои што беа неколку месеци, имаат некакви меѓународни креденшал, што викаат и така, ќе видиме што се нивните ставови, но ќе оди тешко. Јас не знам на што го темели оптимизмот Бујар Османи. Повторно ќе кажам, може би на информации кои ние ги немаме, бидејќи тие, господинот Јевски го цитираше овде председател, што кажал, кој иначе пате биде речене, нема никаква врска во состојување на владата во политичка смисла околу тоа. Освен да го даде мандатот, ама тоа е технички овој. Тоа истото тоа важи и за ова што би го коментирале за Бугарија. Се таму стигнува кој како ќе стигне дава изјави. Тие изјави не се нешто оптимистички, па како топло ладно се. Така што ќе видиме. Јас на крајот од кришната, видите, ние сме за некој ден декември, а ова треба да се заврши во наредните 2-3 недели. Што сега да се бавиме со големи предвидувања? Димитар велеше дека може и во јануари да се случи. Па може би и во јануари. Ќе видиме што ќе се придвижи наскоро. Вака, јас пак би бил многу по-конкретен и многу по-прецизен. Значи, после овие избори... Ќе ви дадам збор. Да. Мицковски вчера кажа дека се што ќе договорат тандемот Заев, Османи, Бучковски, ВМРО, ДПМНЕ ќе поништи. Сега ме прашувам, кога се дава една ваква изјава од опозицијски лидер, имате ли можеби некакви сомневања дека нешто што е неприфатливо за нас, за македонската страна би се прифатило во такви разговори? И конечно, дали ВМРО, ДПМНЕ, доколку дојдат на власт, ќе го поништат, да кажеме, или ќе го раскинат договорот со Бугарија, или каков ќе биде односот кон ова прашање? Ако сакаме да почитуваме држава и ако сакаме да почитуваме владење на право во Република Македонија, собранието веќе има многу јасен, прецизен, педантен и мудар став во однос на прашањата со Бугарија. Тоа е онаа резолуција која што примарно беше предложена од МАНУ, Македонската православна црква и од најголемиот универзитет Свети Кирил и Методи. Таа резолуција се преточи во резолуција на Македонското собрание, која што во својата завршна реченица вели ги обврзуваме владата и сите други органи кои што имаат надлежност во надворешната политика да се држат до одредниците внесени во резолуцијата. Во принцип, тоа дава јасна патека каде може Македонија да се движи. Она што го видовме, таква резолуција постоеше претходно и за проблемот со Грција. Изгласана 2008 година во Македонското собрание, исто едногласно. Од господинот Петковски до господинот Али Ахмети, до тогашната ДПА, до ВМРО ДПМНЕ, пратениците на СДСМ и така натаму. Проблемот настана во тоа што СДСМ емпериски повторно докажа дека погази резолуција, позиција национална на Република Македонија изгласана од собранието визави преспанскиот договор. И тука постои легитимен страв
Заради тоа што ако еднаш некој направи бела, вториот пат ќе мора да внимавате да не ја повтори истата бела. Тука постои легитимен страф кај опозицијата и кај граѓаните, тоа се гледа на сите истражувања на јавното мислење, дека оваа власт, вака концепирана и вака составена, всушност може да направи одстапки кои што ќе имаат катастрофално значење по однос на идентитетските прашања на македонскиот народ. Доколку се држи ова или било која влада во рамките на таа резолуција, тогаш не имаме чиста ситуација визави проблемот со Бугарија. Кој би бил ставот на ВМРО ДПМНЕ во однос доколку е веќе тоа што го пишува во резолуцијата. Тоа што го пишува во резолуцијата. Значи сепак ќе останете на договорот. Тоа што го пишува во резолуцијата на македонското собрание. За договорот за добрососедство потпишан со Видете, тој договор има неколку одредници. Ние јас сум го коментирал тоа, има неколку одредници, на имаше 5 точки за кои што беа неприфатливи. Јас бев пратеник во мандатот кога се гласаше тој договор и гласав против тој договор заради 5 точки. Значи јавноста помалку знае дека концептот на заедничка историја во делот на преамбулата е веќе внесен во тој договор. И последиците од тоа. Јавноста малку знае дека нема одредница која што Бугарија обврзува нас да ни даде зелено светло за членство во Европската Унија. Таму има една одредница, многу за нас штетно направена, не знам зашто ја прифатиле нашите дипломати, која што вика Република Бугарија се обврзува советодавно да дава помош на Република Македонија во патеката на кон Европската Унија. Трета работа е договорот тотално асиметричен. Значи, Бугарија има право... Ке го менувате ли пак? Бугарија има право да се грижи за граѓаните на Бугарија, но и за бугарите кои што не се граѓани на Република Бугарија во Македонија, а Македонија нема право да се грижи за оние кои што се прокламираат себе си за македонци во Бугарија. Тоа е дел од решението во овие 5+1 точка и бугарско малцинство во Македонија. Да се... Секој однос по однос на прашањето со Бугарија, според мене, треба да држи две линии, принципијални, и тоа треба да биде, може би, размислувано како поширока позиција. Прво, реципроцитет. Второ, да не... Значи, ние треба да запреме да зборуваме со Бугарија за историјата и за идентитетот. Значи, тие немаат право. Ви доизмените договорот, значи, бидејќи реципроцитет ако нема. Кој, нема право да зборува за мојот идентитет личен, за идентитетот на мојот татко, на мојот дедо, на моето семејство, на мојата фамилија. Тоа што оваа политичка гарнитура која што до пред 20 години беа најголеми југословени, сега стануваат нешто сосема друго, скомотно располагаат со нешто што не е нивно, тоа е веќе дефект во системот. Ние имавме ветување, нели, само уште името да го смениме, па готово влегуваме во Европска Унија, на крај добивме само вакцини во Врање и ништо повеќе. И тоа ќе има далеку сежни штетни последици. Точка негде за да во интерес на времето, да, да, се, но дали ако имате нешто конкретно како да, да. Само едно прашање. Смитате ли дека Софија е напуштила позицијата? Слушайте, забравете го тоа прашање. Еве ова што го говори Димовски. Зашто? Цела ова нарација што ја каже, кој инаку ја слушаме 30 години од Бемора, е причината за кој што тие не може да влада да направи. Затоа што на оваа цела нарација, кој што ќе ви кажат, катастрофално, за разлика, чека, ако дозволите, ако дозволите, да, ама, сега, биде тие 20 минути, 20 минути образлагавте точки запрати. Се закачате малце, а сака да се заштатите процедурално. Не, видите, зашто се закачам, зашто да, ваша лева политичка опција, та ваша лева политичка опција е спремна све да даде само да биде власт. Нити ќе ви одговори на прашањето дали ќе го смена договорот. Дојде ли ВМРО на власт, пишете точка на целата таа работа. Тоа ќе биде двакви риторги, тој Груевски го верблаше. Тоа договор дека е веќе реален. Чекајте, господине Ордановски, ќе дозволите се јас да ви кажам сега нешто што ве слушам. Колку беше поддршката за евроинтегративниот процес кога беше во МРДБ? Значи, ова ќе биде цело време ова. Тоа ќе биде. А сакате да чутиме и вие? Од една патетика, кој ќе изборат за идентитети, за историја. Сакате да чутиме вие да бидете власт, да бидете инсталирани по сите возможни фондови, да добивате бенефиции од државата, ние да чутиме. Силата на Софија и таму ќе доаѓаат такви како силата на Софија е покачена. Качанов ќе доаѓаат на власт таму, ете заради ова. И тоа е проста е таа. Не, дозволете се јас да завршам. Многу малку време имаме, а не може да завршам. Значи, и цело време ќе биде, сега целото ова ќе биде, оваа аргументација. Вејте,
се работи на тоа да овој договор кој што е потпишан со Софија, кој што инаку бугарите не го почитуваат, не се работи за тоа дека ние сме го кршиле, тие се повредуваат. Во тоа што велат дека тој договор сега не може да биде прифатен, ако самите го потпишаат, но како го видаа преспанскиот договор, па се премислија како генерална политика. Па да, имаше спекулации дека се бара анекси така натаму. Ако се најде некакво решение за тоа, а ќе биде компликувано и прашање дали ќе биде тоа секако во декември, бидејќи согласувам, ја самиот мислам ќе биде тешко, тоа ќе биде по оваа линија на која сега се оди. Таму е јазикот заштитен, таму е идентитетот заштитен, таму е државата заштитена. Бугарите ја сменија целата реторика, сега од барање на ова што го говори Владиновски. Тоа ми беше прашањето, дали ви ја напуштија тезата еден народ во две држави? Видите, они не знам што има нив тезата. Сега спорат дека треба да се подобри ситуацијата со бугарите во Македонија. Ние мислам дека сме секогаш биле отворени да разговараме за сечија состојба во Македонија и немаме тој проблем. Они викаат ќе треба да се смени уставот, тоа не знам, би требало да и ВМРО да има став кон тоа, но тоа е патот по кој што ќе се најде некакво решение кое нема да биде едноставно, лесно, а веројатно ни брзо. Дали во спротивно ќе бидеме заглавени во години во кои што ќе ни се продаваат овие националистички. Дали може би ова прашањето со Бугарија многу кратко, Димовски ќе ви давам збор само кратко, бидејќи во јавност имаше многу информации дека и во самите структури на СДСМ, па и оние блиски до СДСМ, не ги одобруваа некои од чекорите или потезите на премиерот Заев во однос на прашањето со Бугарија. Може ли тоа да е една од причините за оваа оставка? Да, мислам, да. Слушайте, СДСМ е по-демократска партија секако од ВМРО ДПМН и таму разликите на мислењата често и многу јавно се изнесуваат, тоа од ВМРО ДПМН многу ретко се случува. Така што јас не знам во СДСМ кој што мислите треба викнете представници на СДСМ да ви... Јас лично мислам... Составен дел од СДСМ. Видите, јас звучам секогаш така и пред СДСМ да се измисли зашто вие уште не бевте ни во кратки чорапи кога јас се борев за овие вредности за кој... Да, затоа што за овие вредности за кои јас се борам и ја водат напред Македонија, се малку постојат вашите да, политичко да, ако дозволите. Но сакам да ви кажам, бидејќи добив прашање, па да го одговорам, и вие вашите прашања не ги одговарате. Дали ќе го минувате договорот? Ќе ви го одговарам, да. Нема, требаше трипати Елизавета ме праша. Па јас го чекав одговор, за да добивате одговорот што вие сакате да го. Така што не знам јас дали тоа во СДСМ како резонирало така и дали оставката на Заев околу тоа, тоа ќе треба да прашате некој од СДСМ. Па нема што да прашате, било од чие ставови јавно се ажитирате. Ова е начинот по кој што ќе се реши. Мене ми е ова начинот по кој што ќе се реши. Ако дозволите да искоментирам. Значи, односот на поединци кои што имаат ваква некаква прокламирана левичарска или либерална, не знам каква е идеологија, кон собствената држава, кој што е апсолутно подценувачки, значи не мора институциите да се почитуваат, одлуките на собранието не мора да се почитуваат, ќе се собера тројца некаде, ќе донесат одлука, ќе биде тоа тешко, напорно, жалосно и така натака, ама тоа мора да се направи, заради тоа што некаква квази елита замислена во Македонија одлучила за тоа така, си се обидуваат да го одсликаат на односите како една постара држава од Република Македонија функционира. Бугарија е постара држава, била и царштина, била составен дел од многу сојузи и окупатори, била и окупатор, благодарам што кажавте. Може ги имате проблем. Добро. Била и окупатор, била и многу поголема од тоа што е сега, била и многу помала од тоа што е сега, но има еден систем на функционалност кој што не е во перцепцијата на еве луѓе кои што ги имаат во Република Македонија, кои што мислат дека е доволно тројца да седнат и да одстапат од идентитет, јазик и така натака и така натака. Малцинство. Бугарскиот парламент има многу јасна позиција изградена и таа исто така позиција ја гласа сите. Сите, апсолутно сите. Исто како и нашата резолуција. Така, така. Но за разлика од нашата држава, која што некои си ја сваќаат како приватна собственост, кај што ќе може тројца да застанат позади и да се договорат, во Бугарија тоа не го гледаме се уште. И јас не мислам дека ќе го видиме. Мислам дека ќе си стојат на таа позиција која што е изгласана, позиционирана. Приказките дека во декември ќе добиеме датум, се исто така составен елемент на обидот да се создаде ова ново мнозинство и владата некако да преживее и да се собере некаков број на
пратеници кои што би ја поддржали. Нема да се случи тоа заради тоа што има две причини. Прво, техничките причини, нема да. Ако добро ве разбирам, според вас ниту ќе има договор со Бугарија, ниту ќе добиеме датум за ЕУ, а во декември апсолутно тоа... не, нема никаква шанса. Мислам, тоа само луѓе кои што имаат некоја задна цел ќе ви го кажат дека може да се случи или би имало некакви шанси да се случи. Значи техничките причини прво нема да се стигне или ќе се стигне 2-3 дена пред оној датум 14 декември. А втора работа, вие сега во Бугарија имате апсолутно доминантна улога на господинот Радев. Од политички аспект, од политичка тежина, преку неговото влијание во најмалце две од четирите партии за кои што предпоставуваме дека ќе состават владата. Позицијата на Радев е на исто ниво и рамниште и со позицијата на предходната влада визави македонското прашање, на Каракачанов, на овој Бојко Борисов и така натака и така натака. Од тој аспект ние се вовлекуваме. Пред 4 години ние имавме 85% поддршка за евроинтегративните патеки на Република Македонија. Сега имаме 45%. Значи тоа се случи во овие нели најевропски години кои што веројатно убаво со кукулка ви ги спакувал господ. Значи ние имаме декленација на верувањето дека еден ден ќе дојдеме до ситуација да станеме членка на Европската. Многу кратко, ако имате да репликирате. Тешки прашања ги решавала левицата во Македонија. Овие само дрдорат националистички и патриотски песни. Секако се исклучени сите меѓународни влијателни текови. Се вратат ли на власт? Сигурно нема ништо да се реши. Добро, ќе видиме како ќе биде. Мислите така. Мислам, аз не мислам, тоа историјата го покажува. Комоција. Вие имате тоа чувство така дека тројца може да се соберете, сте некаква тројца. Вие го имате чувството дека и 30 да се соберете, не можете да се согласите. Ви благодарам, Илија Димовски и Сашо Ордановски. Па не победувате никогаш ни избори како колеги. Ви благодарам на двајцата што бевте дел од емисијата. Почитувани останете со програмата на канал. Не, вие сте секако...